Само преку блиска, секојдневна и отворена комуникација меѓу граѓаните и полицијата можеме да претендираме на подинамично зголемување и подобрување на квалитетот на живеење. Вака истакна министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на седницата на Локалниот совет за превенција на општина Дојран, каде се дискутираше за повеќе проблеми. Особено за теми како што се, на пример, туристичката сезона која што веќе започнува, или превенцијата и заштитата од пожари. Исто така горлива и важна тема што ја тангира општината Дојран, а пред се заради тоа што Дојран е еден од туристичките центри во државата, центар кој што дополнително мора да се развива, центар на кој што треба да му посветиме едно сериозно внимание. Првиот човек на СВР Струмица, Танчо Пројковски, вели дека досега преку Советот за превенција се градел партнерски однос со локалната самоуправа. Побара поголема вклученост на заедницата во детектирање на потребите и решенијата на проблемите. Градиме партнерства помеѓу полицијата и граѓаните, со цел да создадеме безбедна средина за живеење, врз основа на концептот на работата на полицијата за и со заедницата. За среќа, Законот за локалната самоуправа и Законот за полицијата дадоа правни рамки за воспоставување на концептот партнерство меѓу полицијата и заедницата. Министерот Спасовски имаше средби со градоначалникот на Дојран Анго Ангов, на која разговараше за меѓусебната соработка во корист на граѓаните од оваа локална самоуправа. Секако дека има проблеми, но ние сме тука да ги наоѓаме решенијата, заедно да ги решаваме. Ако сите чинители на заедницата дадат барем мал придонес, општината може со многу побрзи чекори да оди напред. На денешната работна конференција ќе дискутираме за претстојната летна туристичка сезона, превенцијата и заштита од пожари на подрачјето на општина Дојран и подготвеноста на надлежните институции. На состанокот на Советот за превенција во Дојран се расправаше за зголемување на безбедноста во пресрет на шпицот на туристичката сезона, но и поголема екипираност на доброволното противпожарно друштво од Дојран.